Политички монтирана хајка за да се зголеми мнозинството во парламентот. Екс-градоначалникот на Сарај, Блерим Беџети, обвини за координирана офанзива во режија на премиерот Христијан Мицковски со цел да се изврши притисок врз пратениците на ДУИ за промена на парламентарното мнозинство. Ги негира наводите дека дозволата за градба била издадена без валиден детален урбанистички план, како што тврди. ДУП-от бил донесен во време кога тој ја водел општината Сарај, а во владата и град Скопје раководните позиции ги имале претставници од ВМРО-ДПМНЕ. Ќе докажеме преку доказите со кои располагаме за наредбите кои доаѓаат директно од премиерот Мицковски, кои со директен обид за вршење притисок врз мене како пратеник со цел да го зголеми мнозинството. Финансиската полиција вчера поднесе кривична пријава против осум лица, меѓу кои поранешниот градоначалник на Сарај, поранешни функционери и службеници во општината и во град Скопје, како и еден надзорен инженер. Сите се сомничат за злоупотреба на службената положба и овластувања, несовесно работење во службата и фалсификување или уништување на деловни книги. Истрагата покажала дека осомничените изготвувале и одобрувале план за градба со невистинита содржина, а надзорниот инженер го одобрил. Со тоа овозможиле на компанијата Азра Идрис, д.о.л. од село Глумово, да се стекне со противправна имотна корист во висина од 1 700 000 евра.